Илија Исајловски и Анита Тополова Исајловска. Тој, заменик министер за надворешни работи. Таа, заменик на државниот јавен обвинител Марко Зврлевски. Според анкетните листови, брачниот пар вкупно поседува околу 560.000 евра во недвижнини, накит, автомобили, уметнички предмети. Но повеќе од половината од ова богатство, или 291.000 евра, го стекнале само во изминативе 4 години. Стан во Москва во 2012-та, 60.000 евра. Стан во Скопје во 2012-та, 100.000 евра. Уште еден стан во Москва во 2013-та, 80.000 евра. Џип Мерцедес годинава, 51.000 евра. Семејството Исајловски во исто време и се задолжувало. За последниве 5 години вкупно 240.000 евра. Или, во 2011-та Тополова Исајловска се позајмила 100.000 евра на 10 години. Во 2016-та подигнала кредит од уште 40.000 евра на 7 години. Ако станува збор за најевтиниот стамбен кредит со стапка од 4,2%, месечната рата до 2023-та година е 1570 евра. Тоа значи и дека ратата е поголема од нето основната плата на јавната обвинителка, која според законите не би требало да е повисока од 1100 евра. Секако за ратата можеби помага Илија Исајловски, но и тој се задолжил годинава. 100.000 евра на 20 години. Ако и тој го зел најевтиниот стамбен кредит, месечната рата му е околу 620 евра. Тоа значи дека ниту половина од ратата не му е покриена од неговата нето основна плата, која според законските коефициенти не би требало да е повисока од 1150 евра. Или заедно Исајловски плаќа 2190 евра рата кон банките ако ги зеле најевтините стамбени кредити, а толку отприлика им се и платите, без додатоци и бонуси. Нивните анкетни листови не нудат одговор од што тогаш живеат овие функционери, бидејќи не пријавиле заштеди или други приходи.